Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Во рамките на предизборните настапи на лидерите на политичките партии на телевизија Алсат, вечерва ќе видите интервју со председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. Имаме студенти кои што дипломираат и кои што добиваат документ од институција на земја членка на Европска унија дека завршиле студии по македонски јазик. Сега знаете што е различно од тогаш? Различна е фуснотата. Нема фуснота и немојте сега да ги будните. Нема фуснота. Каде е фуснотата? Сега. Не, ајде објаснете за фуснотата. Немојте да ги манипулирате граѓаните. Имаме фуснота која што детерминира доле. Каде е таа фуснота? Покажете ми ја фуснотата. Сега не го носам. Ама нема фуснота, немојте така. Не ги манипулирајте граѓаните, ве молам господин Мицкоски. Добро. Еве нека биде така, па нека оценат граѓаните кои ги манипулираат. Ке лобирате ли кај вашиот политички пријател Орбан да го испорача Груевски во Македонија да ја одлежи казната? Секој треба да се соочи со правдата. Блок реклами, па разговорот со Мицкоски. Во 360 степени вечерва ќе видите предизборно интервју со председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. Господин Мицкоски, добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер и благодарам на можност. Благодарам ја што сте дел од оваа емисија, од овој турнус настапи на лидерите на телевизија Алсат. Моето прво прашање, можеби вообичаено се поставува последно, но јас ќе ви го поставам прво. Каков исход очекувате од изборите? Го видовме вашиот соперник на соочувањето што ги имавте пред некој ден, рече 55-48 за СДСМ. Па јас и тогаш го дадов тој одговор кој што сега вас ќе ви го дадам, би ја оставил математиката на математичарите. Мислам дека математичките операции на господинот Зоран Заев докрај не му се познати во позитивна смисла на зборот, не во негативна, не сакам да бидам погрешно сватен. Но да се вратам на... Мислите дека Донтовата формула е пресложена за него? Не, затоа велам во позитивна смисла на зборот, не во негативна смисла на зборот. Не мислев така, не мислев зајадливо. Да оставиме, мислев повеќе на расположението помеѓу граѓаните. Желбата на граѓаните на овие избори е очигледна и таа јас се соочувам на терен секојдневно, бидејќи посетувам од 3 до 5 различни места, се трудам цела Македонија да ја поминам во оваа предизборна кампања и она кое што можам да го почувствувам е рефлексијата од теренот од граѓаните дека всушност луѓето навистина сакаат обнова и не се задоволни од тоа што се случуваше изминативе нешто повеќе од 3 години. Вашиот исход ќе биде поблиску до 50, до 55 или до 60 пратеници? Васко, јас не би сакал сега да зборувам за анкетите. Сега кој ви кажам победуваме и се расфрлам со било какви бројки, нема да биде ништо поразлично од тоа што сте го слушнале и од господинот Заев, можеби од мене во минатото, други политички лидери. Јас ќе се задржам на суштината. Суштината е дека луѓето се незадоволни од живеачката. Луѓето сакаат промена. И луѓето ова денешно секојдневие кое што го живеат не ги прави среќни и задоволни. Тоа мене ми дава храброст, но од друга страна ме обврзува дека после 15 јули ВМРО ДПМН е коалицијата која што ја предводи ќе добие масовна поддршка од граѓаните, но и голем е влогот, бидејќи потоа граѓаните очекуваат веднаш, уште би рекол во првите 100 дена да се направи сериозен исчокор од ова политичко мочуриште во кој што сите ние тињаме заедно со граѓаните. Можеби е така како што велите, но неколку анкети што се појавија во последните денови и недели покажуваат предност на СДСМ. Еве, последната анкета беше вчера на NDI. Па јас мислам дека после 15 јули голем број од куќите кои што ги прават овие анкети или мерење на јавното мислење од аспект на политичко интервјуирање ќе бидат застрамени, ќе го изгубат својот кредибилитет и ќе престанат да постојат голем дел од нив, бидејќи навистина ќе биде спротивно, многу спротивно до на кое што всушност го видовте еве конкретната анкета која што вчера ја кажавте. Но за тоа не сакам да навлегувам во детали, сепак 15 јули е за нешто повеќе од 10 ден од денеска и тогаш можеби многу појасно ќе биде за ова кое што ние го зборуваме. Затоа се обидов еве да се дистанцирам од бројките, да се фокусирам на суштината. Суштината е дека народот е расположен за промена и сака промена. Таа промена чувствувам дека има големи очекувања. И навистина на луѓето им е преку глава од сите овие порази кои што им се случуваат. Не зборам сега само овие 3,5 години, некам да бидам погрешно сватен. Можеби и во минатото и во некои претходни други влади имало разочарувања, многу ветувања неисполнети
И денеска, јас тоа го зборувам и кога се среќавам со граѓаните, кога ќе седнете и кога ќе разговарате со македонски граѓани, без разлика на етничката припадност, дали бил македонец, албанец, ром, турчин, влав, србин, бошник, без разлика, буквално без разлика, без исклучок, кај сите нив преовладува една, како да кажам, резерва кога приоѓаат на политичарите, бидејќи многу пати во минатото се изгорени на неисполнетите ветувања. Вели, доаѓа, само да ја завршим мислата, простете, доаѓа, вика, политичар, еве, не убедува, ние излегуваме да гласаме, потоа ни се појавува следните избори. Јас сакам тоа да го сменам, бидејќи чувствувам дека луѓето имаат големи очекувања. И чувствувам, тоа го чувствувам, дека поддршката ќе биде масовна. Имаме и ние анкети кои што ги работиме, ние работиме со 3 куќи редовно, некогаш вклучуваме и 4-та куќа, никаде не се ни приближно такви резултати. Кои се тие куќи, може да ни кажете? Да остана тоа во рамките на партиските анализи, затоа тие резултати јавно не ги соопштуваме, бидејќи Што велат тие резултати? Зборуваат за една сериозна победа која што ќе има ВМРО ДПМН. Од тоа што јавно е објавено досега нема индикација дека ќе има сериозна победа како што вие велите на било која од страните. Дури и овие анкети во кои што води СДСМ не укажуваат на тоа. Поентата ми е дека ќе ви треба партнер, наверојатно, по 15 јули за составување влада. Ќе успеете ли да најдете партнер меѓу партиите на албанците? Видете, доколку вие ја квантифицирате победата на било која политичка партија за мнозинство од 61 пратеник, па потоа таа партија ќе го има легитимитетот сама да формира влада или да побара коалиционен партнер, тогаш би се согласил со вас или можеби, еве, тука... Сакате да кажете дека може сепак некој да освои 61, бидејќи не ве разбрав. Па во минатото имаме ние случаи имаме, кога... но велам сега дека мислам дека нема таква индиција, дека било кој ќе освои 61. Токму тоа сакам да го кажам, дека моето чувство и бројките со кои што јас располагам, еве, не мора тие бројки да се точни, не мора вие да ги прифатите или било кој друг. Но чувството кој што го имам на терен буквално се мечира со бројките кои што ги добивам и можеби некоја партија нема да биде близу 61, но јас сум убеден дека ќе има ВМРО ДПМН и коалицијата многу силен резултат на овие избори кои што ќе треба 61 за влада и моето прашање беше дали ќе најдете партнер. Поентата ми беше и во услови кога немате и да имате, теоретски зборуваме 61, добро е да имате коалиционен партнер дополнителен во владата, затоа што на тој начин вие ќе имате сериозна политичка структура, сериозен политички фундамент. Затоа што знаете, многу закони во нашата држава не е потребна само 61 пратеник за мнозинство, туку потребно е да имате и Бадентерово мнозинство. И од тоа се наметнува потребата да и доколку имате мнозинство од 61, добро е да имате мнозинство и во малцинствата практично, и да имате луѓе кои што ќе бидат застапени, бидејќи на тој начин вашиот легитимитет како политичка партија е дополнително засврсна, затоа што јас на овие избори се обраќам буквално на сите граѓани, без разлика на нивната етничка припадност. Ќе ви забележат за малцинства, бидејќи нашиот устав не разликува малцинства, тоа знаете, разликува етнички заедници, но не и се. Па имаме мнозинска и малцинска. И не мнозинска. И не мнозинска, ајде, простете не мнозинска, ќе прифатам вашиот наратив. Да. Не, но малцинства како термин нашата уставно правна норма не го разликува. Не, но не и се. Ве молам да ми одговорите на прашањето. Ќе најдете ли партнер меѓу партиите на албанците? Немам дилема тука. Тука немам никаква дилема. Кој ќе биде тоа? Имате ли вие партнер што го преферирате? ДУИ или другата коалиција Алијанса за албанците алтернатива? Па не, во суштина нас не, а зошто БС исклучувате? Не знам. БЕСА дека со СДСМ. Не, добро, доти јас не би ги исклучил ниту една од партиите на албанците, затоа што можеби БС е сега во коалиција со СДСМ, доколку утре ние обезбедиме заедничка согласност, доколку тие поддржат програмата на идната влада предводена од ВМРО ДПМН, таа опција исто така не треба да се... Сами сте го чуле дека вели дека мисли дека на ова ВМРО му треба реформа и тоа пред се во лидерството на партијата, затоа што има ставови кои што за таа партија се неприфатливи, за одредени прашања ќе разговараме за дел од нив. Господинот Касам имаше и така премногу дифузни изјави во негативна конотација за господинот Зоран Заев, па сега се заедно во владата. Така да ајде да оставиме времето да покаже, да видиме како ќе се развиваат овие работи, но за нас е важно програмата која што ВМРО ДПМН ќе ја понуди на овие избори и оние основни есенцијални столбови кои што ги нудиме пред граѓаните да бидат прифатени
нормално и ние не можеме да се однесуваме еднострано и ние треба да прифатиме нешто што нашиот евентуален коалиционен партнер ќе понуди. Но важно е да имаме консензус околу едно суштинско прашање кое што го наметнавте на почетокот. А тоа е дека на луѓето им треба сериозен исчекор уште веднаш. Ахмети Нема го веќе чувте време за кога чекање. вели дека би преферирал ако може да продолжи со истиот партнер затоа што имале отпочнато проекти кои што би сакал да ги продолжат. Како ја коментирате таа изјава? Па јас би ја дозавршил таа изјава, но сепак македонците се тие кои што одлучуваат. Таква е неговата. Граѓаните одлучуваат. Македонците он ги спомна, но еве ако вие модифицирате граѓаните, но сепак и мислам дека во вториот дел од неговата изјава е сериозна порака која што сериозно треба да се разгледа, бидејќи како што кажав дека граѓаните нови избори ќе одлучат масовно, ќе одлучат во полза на коалицијата предводена од ВМРО ДПМ. Сакам вечера да разговараме за неколку прашања кои што би можеле да бидат важни во тие разговори кои што ќе ги водите со потенцијалните партнери ако утре го добиете мандатот да формирате влада. Например, првото прашање е законот за јазиците. Вие во вашата програма проект Обнова најавувате усвојување на нов закон за јазиците. Велите, ќе биде донесен нов закон за јазиците во согласно со Уставот на Македонија, препораките на Венецијанската комисија во однос на постојниот контроверзен закон за јазиците, европските документи за малцинските јазици и добрите практики на земјите членки во ЕУ. Ова не е хендикеп за вас во тие преговори? Па не, напротив, затоа што и јас мислам, а ценам дека огромно мнозинство од нашите сограѓани мислат, бидејќи тоа сме го контролирале на овие испитувања на јавното мислење како атрибут, дека ваков каков што беше донесен законот за јазиците изобилуваше со многу контраверзии, нелогичности, прекршени процедури, закони и така натаму. Од друга страна, морате да признаете дека е целосно нефункционален. Па вие се сеќавате на еден подпредседател на владата или заменик председател како официјално е таа позиција, кога вака како инспектор шеташе од институција по институција и гледаше дали тој закон се применува. Мора да признаете и вие и јас, еве едно огромно мнозинство граѓани, дека оваква примена каква што е сега, навистина ниту нуди било какво напредување на правото, ниту пак е применлива. Ставот на ДУИ е дека законот е добар и дека треба целосно да се имплементира. Ставот на Алијанса за албанците алтернатива е дека треба да се оди дури чекор понатаму во напредувањето на јазичните права на албанците, дури можеби да се размислува и за промена на уставот, но најмалку, да речеме, јазикот што го зборуваат најмалку 20% од населението да се именува со неговото вистинско име албански јазик. Така што овие ставови не кореспондираат со ова што вие го зборувате. Видете, Васко, никогаш во животот не треба да се отфрлаат креативни идеи. Никогаш. Јас ценам дека било која партија потенцијална во иднина ќе ги согледа сите идеи кои што ние како ВМРО ДПМН ќе ги презентираме. Затоа што јас лично како човек не отфрлам нешто што гледам дека нуди дополнителна додадена вредност или дополнителен квалитет. И мој апел е до едно се избори. И во ред, ја разбирам таа реторика која што се темели на етноцентризам, па сака да се обратат код една публика, гледате, имаме теза за албанец премиер, имаме други кои што да уште подесно, па се радикализираат со федерализација и така натаму. И во ред, тоа е, они одбрале таква кампања, имаат, предпоставувам, стручници, предпоставувам, дебатираат натрепартиски и сака да се обратат на таа целна група. Но јас мислам дека ние, како најголема политичка партија, јас сум убеден дека треба да покажеме сериозна зрелост која што ќе инкорпорира граѓани во државата кои што ќе бидат задоволни од политиките на идната влада без разлика на нивната етничка припадност. Се велите да не го читаат ова што го пишува овде? Не, токму тоа го зборувам. Доколку ние излеземе со предлог кој што навистина е во согласно со Венецијанската комисија, кој што е во согласно со Уставот, каде што ќе обезбеди вистинска примена на нешто кое што им е потребно на немнозинските земници, бидејќи не се само албанците, тука имаме и други немнозински земници кои што не треба да се занемарат во нашата држава. Тука се ромите, турците, србите, власите, бошњаците кои што се секако сериозно би рекол застапени во држава кога зборуваме во проценти. А од друга страна, новата методологија со преговори кон Европската унија наметнува почитување на препораките на Венецијанската комисија, тогаш мислам дека е зрело да излеземе со решение за да не ни се случи утре некој повторно да не враќа, сме стигнале до 8 оделение да не враќа во прво оделение. Интересно е ова што го зборувате, сакам да ве прашам. Меѓу редови во програмата, јас ќе искористам еден термин, вие не мора да се согласите, се обидувате да ја протнете повторно идејата за
посебна финансиска зона. Се сеќавате во 2014 дека тогашната влада на Груевски се обиде да помине амандман на Уставот кој што ќе предвиди формирање на посебна финансиска зона. Само да бидете прецизни, ве молам. Тоа подразбираше екстериторијалност. И токму ради тоа не подразбира тоа. Точно. Добро. Не оти зборуваме за интервенции во законите. Дека се сеќавате дека Венецијанска ја критикуваше меѓународната финансиска зона. Токму поучени од тие грешки тогаш, тоа што не чинеше, ние сега правиме определена модификација која што цениме од економски план, дека во економска смисла на зборот, дека ќе донесе сериозни инвестиции во нашата држава. Инвестиции кои што сериозно уште во првата година ќе се почувствуваат, затоа што Воско нас повторно ќе кажам, овој пат не ни се потребни просечни владени политики. Нас ни се потребни надпросечни владени политики, ако сакаме граѓаните да го тоа почувствуваат. Ако ние продолжиме... Мојата поента беше околу Венецијанската комисија, бидејќи ја споменавте кај законот за јазици. Затоа и интервенирав. Друго е тоа. Тоа беше со екстериторијалност, идеја сосема поинаква, ова е сега сосема поинаков пристап, иновативен и е во согласно со препораките. Како велите на насловната страна на вашата програма, се обврзувате на нов закон за јазици? Таму стои дека ние ќе предложиме, да, се обврзуваме дека ќе предложиме. Пишува дека ќе донесете. Вика ќе биде донесен нов закон за јазици. Апсолутно се обврзуваме дека ќе отпочнеме процедура во рамките на владина дебата, во рамките на парламентот, со која што се надевам дека ќе биде прифатено нашиот коалиционен партнер и ќе донесеме тој закон. Второ прашање кое што мислам дека е интересно. Затоа што мислам дека нема да ја одбијат. И мислам дека повторно нас не ни се потребни процеси кои што ќе кажам, еве, во време на кампања можеби и ќе ги разберам. Но ако сакаме да направиме функционална држава преди се, тогаш мораме овие процеси да ги ставиме во системот да бидат функционални. Затоа што ако ние повторно функционираме етноцентрично, со поделби и така натаму, кој дел е најнефункционален според вас од законот за јазици? Па многу работи се нефункционални. Можеби една емисија ќе не биде премалку, сме ги комуницирале во минатото, но суштината е дека е спротивен на препораките на Венецијанската комисија. Утре ќе ги отпочнеме преговорите и како ние сега за една работа ќе правиме компромис, а за друга работа нема да правиме компромис. Добро. Мора да се водиме од принципи. Да го затвориме. Добро, да го затвориме ово прашање, оти се согласувам, има премногу детали кои што може да ни произлезат од евентуално продолжување на дебатата. Во друг дел од вашата програма велите дека ќе формирате експертска група која што ќе разгледа евентуални промени или дури и составување и предлагање на нов устав. И при тоа велите, експертската група својата работа ќе ја темели на две константи. Зачувување на унитарниот карактер на Македонија, и тука веројатно нема ништо спорно, и второ, уредување на меѓуетничките односи според принципот на единствена македонска нација и редите примери. По примерот на Франција, Шпанија, САД, Грција, баш би сакал и за Шпанија да ве прашам зошто е ставено како пример. Може би уставно правно е така дефинирано, во практика тоа не функционира баш така. Но не се. Моето прашање е точно тоа е проблемот, што уставно правно е така дефинирано, кај нас не е така дефинирано. Добро, простете. Да. Како мислите да промовирате принцип на единствена македонска нација при постоечки амандмани од Охридскиот рамковен договор, според кои многу права зависат од етничката припадност на граѓанинот? Дури да речеме кандидатите за пратеници, вие не сте кандидат за пратеник, но сите кандидати за пратеници пред избори подпишуваат изјава во која што ја декларираат својата етничка припадност. Зошто? Затоа што во парламентот од тоа зависи Бадентеровиот принцип, а вие го споменавте како многу важен за донесување на законите. Еве да речеме во Франција е забрането, да речеме. Во уставот на Франција е забрането да се декларира етничката припадност. Концептот во политичка смисла на нацијата не подразбира дека на луѓето им се забрани, на овие немнозински земјици, како што вие ги нарековте, не значи дека ќе им сеускратат правата, напротив, ќе се доуредат и ќе се подобрат. Затоа што тешко тоа може да функционира во пракса. Едно е да имате нација, оваа држава уредена на принципот на политичка нација, сосема друго е нашиот политички систем. Ве разбирам, ама затоа треба да ги менуваме работите. Зошто јас не гледам... Ама како ќе ги смените? Како замислувате да бидат сите македонци, а во исто време и албанци, турци, роми? Нацијата, повторно ќе ви кажам, нацијата не ги дерогира и не ги деноминира правата на помалите, односно немнозинските етнички заедници. Повторно, не треба да биде фокусот
кон, да речеме, најголемата во тие немнозински заедници. Ние имаме и други немнозински заедници кои што се чувствуваат обесправени во овој момент. Ама и тие уживаат некои права поврзани со нивна техничка припадност. Во некои општини каде што се 20% нивниот јазик е официјален и така натаму, имаат училиште, образование на свој јазик. Јас вчера бев во Гостивари во Тетово. Гостивар е општина каде што функционираат, да речеме, 3 етникума, вака како... И тоа прилично добро функционира. Прилично добро, одлично си функционираат и албанците, и македонците, и турците, но еве потоа отидов во Тетово. Се сеќавате на оние ветувања од тогашниот министр за образование, градоначалничката од Тетово, дека ќе ја реновираат зградата на училиштето Кирил Печиновиќ. Тоа беше, чинам, ако не се лажам, некаде летото од 2018 година. Знаете до каде е таа работа? Знам дека уште не е почната, затоа што има некакви проблеми со документите, нели? Сега, ако ние продолжиме така да функционираме, не ги почитуваме кажаните зборови, не почитуваме она на што сме се обврзале, тогаш, внимавајте, министер во владата излезе и рече обезбедени се пари, парите се пренаменети, излезе соодветен господин од општината, пратен од градоначалничката и рече од 1 септември почнуваме, завршен е тендерот, се е за... Ние сме 2 години потоа. Македонците во оваа држава се сепак мнозинска заедница и се чувствуваат во тој дел тотално маргинализирани и обесправени. Ако ние продолжиме така да функционираме во средините каде што генерално немнозинските етнички заедници се мнозинство и практично се обидуваат да ги обесправат мнозинската заедница во државата, тоа се македонците, тога се создава кај македонците чувство на граѓање на вторет. И тоа не е во ред. И токму затоа... Знаете дека и таму токму етничката припадност на тие луѓе кои што се декларираат себе за етнички македонци им помага во советот да го имаат Бадентеровиот принцип и да блокираат, да влијаат, да притискаат за одредени одлуки што нив им одговараат. Јас конкретно не сум запознат за случајот во општина Тетово, но да речеме во една скопска општина, во општина Чаир, во општина Чаир такво нешто не е применливо. Такво нешто не е применливо. И за тоа повикувам да се позанимаваат соодветните институции, зашто тоа не се применува. Сега како да се вратам на суштината? Како таа идеја за единствена македонска нација ова може да го поправи? Суштината е да се формира едно тело во кое што ќе членуваат експерти, македонци, албанци, турци, власи, срби, кои што ќе отворат дебата. Не постои тука никаква дилема да разговараме, да видиме дали постои и дали има можности просто да седнеме и да разговараме, да видиме да се издигнеме над ситуацијата и да направиме нешто што ќе биде подобро од ова што е сега. Да не ни се случува ова што вие велите, македонците го имаат Бадентер во сопствената држава, бидејќи не имаме една држава, ова е, каде што живееме. И каде што ќе се чувствуваат граѓани од втор, би рекол можеби некаде од трет ред, бидејќи се тотално обесправени. Еве јас ви дадов еден пример, каде што навистина вака како што е сега детерминирано, тоа не функционира. Едноставно не функционира. На кое? Децата им е забрането елементарното право да добијат соодветно образование, квалитетно, учат во контейнери. 21 век пледираме утре да бидеме земја членка на Европската унија, велиме кога и да е ќе започнеме со преговори. Етничката сегрегација во образованието е голем проблем и мислам дека и вие ќе се согласите. Па зошто да не отвориме Васко дебата? Можеби ќе се договориме, ние треба да отвориме дебата за многу процеси кои што следат. Утре не очекува напролет попис. Ние немаме попис од 81-та година. На кое ниво е ова ветување? Околу отворањето на уставот и се предвидува формирање да ги посочи сите слабости на уставот и така натаму. Факт е дека ние имаме сериозни слабости во уставот. Внимавајте, ние пред да го ставиме ова во програмата, не сме се не ни текнало тука затоа што сакаме националистички да звучиме, затоа што сме разговарале со најмалку тројца професори по уставно право, како што се професорката Силјановска, професорот Климовски, професорката Каракамишева, и сме детектирале недостатоци. И зошто тие недостатоци да продолжат да бидат дел од ова политичко мучуриште, кога можеме да седнеме, да разговараме, да отвориме дебата и разумно да видиме тие недостатоци да ги исправиме. Што е тука различно? Добро. Третата тема која што мислам дека ќе биде важна во тие преговори идни за формирање на нова влада е вашиот однос кон договорите со Грција и со Бугарија. Прво, дали е точно ако констатирам дека од она што можеме да го прочитаме во програмата, вие дефинитивно се откажувате од поништување на тие договори? Видете, нашиот став поврзан и со едниот и со другиот договор е јасен и тука е непроменет.
ниту за договорот со Бугарија, ниту пак договорот со нашиот јужен сосед. Добро, тоа што Но значи? основа Вие во не се нашето согласувате со тие функционирање, договори, така? Ние ниту сме се согласувале, ниту пак можеме во иднина да се согласиме со тоа што е таму. Но истовремено сме кажале ние за да направиме било каков потек поврзан со сето тоа, нас ни се потребни определени услови кои што ќе се трудиме да ги задоволиме. И тука нема никаква дилема. Например, на што мислите? Добро? Прв приоритет ни останува приближувањето на Македонија кон Европската унија. Како тоа ќе го правите суштински со значај. однос, да ве прашам, како ќе го правите тоа со еден однос во кој што велите не се согласуваме ни со договорот со Грција, ни со договорот со Бугарија, а при тоа не е согласувањето, туку целосното... Го зборував јас тоа и на вашата емисија претходно. Доколку ние сакаме да се провлекуваме Добро. низ тој пат, тогаш да, потребни ни се вакви ултиматуми да прифаќаме. И тука нема никаква дилема. И овие ултиматуми ќе не подсетуваат на предавството и капитулациите на Зоран Заев и СДСМ. И тука нема апсолутно никаква дилема. Ама чекајте, но доколку ние... Тоа го пишува во сите европски документи кои што се однесуваат на нашата земја. Вие тоа добро го знаете. Господине Васко, никаде не пишува да ги промениме, да речеме, свидетелствата. Кој го тераше Зоран Заев да ги промени свидетелствата, кога ние се уште не сме го отвориле поглавието. Предпоставувам дека маката на дел од учениците кога одат надвор не може да ги нострифицираат тие свидетелства. Не, точно е. Еве, зошто? Па замислете оние студенти кои што се запишале, еве јас кога сум професор, јас имам студенти кои што дипломираат на мојот универзитет, кои што завршуваат со диплома која што е со Република Македонија и кои што денеска студираат на врвни европски универзитети, мастер, ги да видите. доктор студии. Јас колку што знам, има студенти кои што доаѓаат на студентски прашања и бараат нови уверенија со Република Северна Македонија, затоа што не им ги признаваат до странство. Ама јас сум сигурен во ова што го зборувам. Јас ова не го претпоставувам. Јас можам и низа примери да ви посочам на универзитетите во Ахен, во Париз. Има едно чудо луѓе кои што се во Швајцарија, во ЦУК. Значи ние имаме едно чудо дипломци кои што таму студираат под името Република Македонија. Така што немојте да мислите дека ова административна пречка го натерала Зоран. Не, затоа што вие кога имате слабост во сите области, обременет со корупција, криминал, немање реформи, лоша економија, буквално катастрофа во све, единствено најлесно што ви останува е машната, вратоврската, и да подпишете на ваква капитулација. И потоа... Господине Мицковски, тие договори го отворија патот за членство на Република Северна Македонија во НАТО, го отворија патот да се донесе одлука за почеток на преговори со Европската Унија и вие тоа сте свесен и не само тоа, меѓу другото, во сите европски документи сега се бара доследна и целосна примена и спроведување на овие договори. Ние, Васко, никогаш не сме игнорирале реалноста. Сега јас би бил дволичен пред вас ако ви кажам дека ја игнорираме реалноста. Кој вели дека ние оваа реалност ја игнорираме? Па ние сме дел од владата на државата со оваа придавка. Но не можам никогаш да се сложам со административното име, бидејќи тоа е спротивно на моите принципи, како да ви кажам. Јас за мене оваа држава длабоко во себе ја носам кој што сум ја населил и ќе ја пренесам на моите потомци е Македонија и тука не треба да имате дилема. Како ќе изгледа? И што е тука не европски? Не, како ќе изгледа сето тоа во пракса? Може да ни објасните. Вие одите, седнувате пред табла на која што пишува Северна Македонија, ќе го покривате тоа Северна? Па, прво кога ќе дојде на таква ситуација, ќе наоѓеме начин како ќе функционираме. Но јас лично, еве ви кажувам, не можам да бидам лицемер и да ви кажам дека оваа реалност ние ќе ја игнорираме и сега и ќе ја игнорираме. Таа е реалноста која што ни ја донесе Зоран Заев и СДСМ. Но никогаш јас, еве, ова сум го повторил и повторно ќе го кажам вашите мисли. Не можам да се сложам со оваа придавка. Дали тогаш сте неискрен и нечесен во односот кон вашите поддржувачи? Веќе претпоставам многумина ќе ви го дадат гласот, верувајќи дека ќе направите нешто за да ги вратите назад состојбите, да ги поништите овие договори. Бидејќи такви ви се и дел од пораките во спотовите, да речеме, што ги гледаме. Зошто ние гледаме кроз призма на материјалното? Еве, јас сум незадоволен. Не моите поддржувачи, не македонците. Јас сум незадоволен. Еве јас, ако така гледате, ако ја користим оваа реторика, значи јас сум лицемерен пред самиот себе. Не, затоа велам, јас не сум лицемерен пред самиот себе, бидејќи оваа реалност е таа и ако ние оваа реалност велиме дека не е реалност, тогаш ќе бидеме лицемерни. Но никој на нас не ни забранил
И не е демократски некој нас да ни забрани да се бориме да ја смениме оваа реалност. Да, како Како премиер, ќе ја смениме, ќе видиме. Како премиер утре ќе мора да го користите новото уставно име. Каде го пишува тоа дека морам да го користам новото уставно име? Па вие сте представник на владата на таа држава и ќе треба да го користите тоа име. Ќе мора да го користите, се извинувам да не испадне дека ретерирам. Васко, во животот мора само една работа, ништо друго не мора да се Да, ама тогаш не треба да бидете премиер. Па во ред, ако вие цените дека не треба да бидам премиер, Не, тоа е логиката на правниот систем, на договорот, на последиците од него. Сега да се согласиме околу тоа, ама не тоа се можам некои да се базични согласам работи. со вас, затоа ви велам, да, еве, таа реалност не ја игнорираме и сме дел од институциите. Дали вие ќе ми ја даете поддршката, тоа е ваше лично право, еве според вас, јас не треба да бидам премиер, тоеш вие предпоставувам ќе гласате за некој друг. Не го реков тоа и немојте Само да ако ми може да се- импутирате нешто што не сум го рекол, да. Па вие донесовте заклучок дека јас не треба да бидам премиер. Да, затоа што рековте каде го пишува тоа дека јас морам да го почитувам новото уставно име како премиер. Каде? Тогаш реков или не треба да бидете премиер, или ќе морате да го почитувате не. уставното име. Инаку јас не реков дека вие не треба да бидете Не премиер. сакам сега ова да прерасне во една непристојна дебата, Ама бидејќи ќе го мислам дека цитирам. сосема пристојно дебатираме. Па тогаш да се вратиме на вестината. Вие рековте тогаш вие не треба да бидете премиер. Ама тоа ви е друга објаснив работа. зошто. Ви објаснив зошто реков. Затоа што или реков мора да го почитувате уставот и новото уставно име, или тогаш не треба да бидете премиер. Тоа беше логиката, не дека вие лично не треба да бидете премиер. Многу внимателно ве следев и немаше или. Туку заклучок имаше. Добро. Но таа дилема ќе оставам еве на гледачите кога ќе не гледаат да практично пресудат. Мојот став по тоа прашање и тогаш и сега е јасен. И сум го кажал, реалноста е таа, ние сме дел од таа реалност, функциониравме во тие институции, ќе продолжиме да функционираме, но мене никој договор не може да ме уврзе да ја користам новата придавка. Никогаш вака. И има една изјава од председателот Пендаровски кој што рече дека практично има само еден човек кој што со леснотија ја користи оваа придавка. На сите други им е тешко да ја користат таа нова придавка и тој човек има име и презиме и се вика Зоран Заев. Да, ние сме дел од оваа влада, бевме дел од парламентот, ќе бидеме дел, функционираме во овие институции, како сега јас би бил лицемер и ќе кажам, ова не го признам, не важи, па тоа ќе ме рече зошто учествуваш. Тоаш не учествува во институциите. Тогаш седи дома. Сега, ако сакаме да ја промениме оваа реалност, најпрво треба да ги поразиме, да ги преземеме тие институции и да работиме да ја промениме оваа реалност. Инаку да, не ми е пријатно. И не сакам ниту во еден момент да бидам лицемер. Дали знаете дека нецелосното спроведување на договорот од Преспа може да значи нова блокада од Грција на патот на Северна Македонија кон членство во Европската унија? Па истовремено ќе се вратиме на она кое што го споменавме на почеток, а тоа е еве зошто ни беше потребно да избрзаме со имплементација на работи кои што се дел од овој договор, а кои што немаше потреба да се имплементираат. Еве, повторно ќе се вратам на свидетелството. Како вели таму во рокот 5 години од почнување на преговорите за соодветното поглавје да се направат тие измени. Но пак би велам, за сите документи кои што се во меѓународно правен промет, роковите беа веднаш и предпоставам дека меѓу другото сето тоа е поврзано со ова за што зборувавме, но не се согласивме околу тоа. Добро, не се согласив, имаме различно читање на Моето прашање документ. беше дали знаете дека нецелосното спроведување на договорот од Преспа може да значи нова блокада на патот на оваа земја кон членство во ЕУ? Најпрвен да завршат овие избори, да ја формираме владата, да ги отпочнеме тие преговори кои што гледаме се уште дека се далечни. Кога ќе ги отпочнеме тие преговори, ќе ми дозволите да ве разубедам дека со работа ВМРО-ДПМН и владата на ВМРО-ДПМН ќе докаже и покаже дека блокадите биле затоа што имавме недостатоци во некои други области, а не во спроведување. Најлесно е вие да земете документ, да ги смените имињата, таблите, се, но вие имате суштински недостатоци. Лесно тоа. Најлесно. Верувате, најлесно е да седнете и тоа да го направите. Па зошто не го направија претходниците на овој премиер, односно на претходниот премиер? Тоа ќе го прашате тој премиер. Мене не можете да ме прашате бидејќи не сум имал таа можност. Но јас сега ви кажувам, се обидувам да импровизирам состојба на факти. А состојбата на факти, ако е се зависи од тие 10 страни, предпоставувам веднаш Зоран Заев ќе ги направил или Оливер Спасовски или да речеме еве премиерот претходен кој што вие го споменувате, но не е тоа суштината. Така е. Тоа беше предуслов за воопшто да почнеме да зборуваме за другите услови. Немојте, предуслов беше договор, но не ваков.
И ве молам, мора да сме Беше решение искрени. на прашањето. Точно, но не вакво. Но не вакво. Ова е капитулација и понижување на македонскиот народ и македонската нација. Друго беше пред, да, точно се сложувам со вас да има договор. И никој тоа не го спорел, ниту пак ВМРО ДПМ не го спорел во минатото. Факт е тоа дека требало договор, но не ваков. Добро. И сега ние треба да признаеме, и вие и сите, дека овој договор не гарантира, еве како што гледаме од почнување на преговори, бидејќи еве која е датата. Да, никош не ни гарантирал. Тој беше точно. предуслов за воопшто да се Точно. дојде на дневен ред Договор. да се зборува за почеток. Договор, не да. ваков. Добро, ќе одиме на уште една пауза, па ќе го продолжиме разговорот. Благодарам за сега. Бидете на нас. Го продолжуваме интервјуто со председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски. Зборувавме за договорот со Грција, околу договорот со Бугарија. Каков е вашиот став за работата на Комисијата за историски прашања? Дали ќе менувате нешто таму, да речеме, членовите на комисијата, ако сте во позиција да го правите тоа? Па првата работа која што ќе направиме, ќе ги собереме тие членови на таа комисија и ќе поразговараме отворено до каде работува. Јас стварно немам никаква информација што се случува таму. Единствено нешто што гледаме се низа скандали, прекини на работата на таа комисија, кавги и слично. На нашиот став, поврзан со прашањата кои што ги слушаме во јавноста, сме окажале, ниту имам што да додадам, ниту што доземам, ниту поврзано со јазикот, ниту пак со историски ликови кои што значат државност за нашата Македонија и за нашата нација и за нашиот народ, за сите граѓани генерално. Истото Затоа што прашање Питу како- Гули е, да речеме, влав. Да, како за договорот со Грција, претпоставам дека знаете дека сепак таа комисија треба да испорача некаков резултат за Бугарија, да смета дека договорот за добрососедство се исполнува. Точно, и тука немам јас никаква дилема, ова вие што го кажувате, бидејќи тој договор ќе потсетам во минатото 95% го испреговара владата на тој што го споменавте претходно, на мојот претходник. Оние 5% каде што е направена клучната грешка, ги потпиша Зоран Заев. И ради тие 5% сега ние имаме ваква ситуација каква што имаме, односно ситуација во која што сме соочени да бидеме под притисок и под уцена од нашиот источен сосед. Васко, суштината кај добрососедските односи е да бидат тие двонасочна улица. Ако мене некој ми го спорува правото на мајчин македонски јазик, ако мене некој ми вели дека моите историски јунаци врз основа на кои јас се темела мојата независност, борба за државност и така натаму, тогаш тој не е честит и добар, искрен сосед. Јас се надевам дека прогресивните струи во нашиот источен сосед ќе преовладат и ќе ги прифатат историските факти за овие ликови, кои биле, што биле и какво дело носат со себе. Доколку продолжат оние и наетења дека ние сме топоним, дека постоиме од 45-та, дека нашиот јазик бил ваков, таков, тогаш некој дијалект на западно бугарски јазик и така, тогаш веќе ние немаме основа да разговараме и да преговараме. Тогаш дошол тој да преговара со навреди. Ние мора да најдеме начин како да седнеме и да разговараме на разумно ниво. Доколку разговараме на разумно ниво, тогаш овие факти ќе бидат издоговарани и спреговарани во таа насока. Но прво и основно да видиме луѓето што преговарале, што договарале. Ние немаме никаква информација. Признавате дека одредницата за јазикот македонски Македонија најчиста каква што е во договорот од Преспа е големо постигнување и признание за етничките македонци? Господине Васко, македонскиот јазик и пред договорот Преспа во личната карта на Обединетите нации беше Macedonian, Macedonio, Macedouan на француски, имаше и на кинески и така натаму. Но во документите на ЕУ го немаше никаде 15 години. Не, го имаше бидејќи тоа е кодифицирано уште 77, ако не се лажам. лажам. Од 2005 до 2020 ниеднаш во ниеден документ нема Macedonian language. Па јас знам, сега можам да ви наборам неколку универзитети во Европа кои што имаат катедра. Ама едно е универзитет и друго е институција на Европската унија. Јас за институциите на Европската унија зборувам. Земја членка на Европската унија има универзитет каде што има катедра по македонски јазик. Има многу. Има лекторати по македонски јазик. Само ако ми дозволите да завршам мислата. Имаме студенти кои што дипломираат и кои што добиваат документ од институција на земја членка на Европска унија дека завршиле студии по македонски јазик. Сега знаете што е различно од тогаш? Различна е фуснотата.
Нема фуснота и немојте сега да ги Фуснотата- будните, нема фуснота. фуснотата. Сега. Каде е фуснотата? Сега. Не, ајде објаснете за фуснотата. Оти немојте во да ги договорот со манипулирате Преспа имаме граѓаните. фуснота која што детерминира доле Каде е таа и фуснота? појаснува Покажете дека ми е ја во- фуснотата. Сега не го носам. Ама нема фуснота, Преспанскиот договор со мене. немојте така. Не ги манипулирајте граѓаните, ве молам господин Мицкоски. Значи, апсолутно да има фуснота, јас ќе го кажам тоа. Немојте сега. Добро. Еве нека биде така, па нека оценат граѓаните кои ги манипулира. Но да се вратам на суштинската тема. Токму од тие причини, ние денеска имаме проблем во насока со нашиот источен сосед. Токму од тие причини, затоа што ние имавме во личната карта, во Обединетите нации, тело кое што е суштински најважно во светот, како што стои македонски народ, македонски јазик без фуснота, ако вие тврдите дека немало ни Ама не ваму сега, ова е фуснота. несериозно, мислам дека што го правите со фуснотата. Навистина, бидејќи за претендент на премиер, на премиерска позиција утре да тврди дека има фуснота за јазикот е несериозно. Добро, еве продолжете вие да ме навредувате. Не ве навредувам, не ве навредувам. Не ве навредувам, но тоа е така. да го задржам нивото на нашата дискусија, бидејќи сепак сум поканет од вас и сум гостин во вашата емисија и дозволете ми да се презентирам. Предпоставувам ке е во ваш интерес и интерес на емисијата и граѓаните да слушнат што Тоа имам го да правиме кажам. цело време, да. Ако е сериозен и несериозен, ќе оценат граѓаните. Ваква квалификација навистина сум непријатно изненаден од вас, но во ред. Еве, нека ценат граѓаните понатаму кој бил сериозен и несериозен и дали има фуснота или нема. Сега да се вратам на суштината. И во оваа рамка преговарачка, која што ја определи Европската комисија, односно секторот за проширување и соседска политика, повторно го детерминираше преговарачкиот процес кој што сега преку Европскиот совет треба да стигне до владите на земјите членки. И тие сега ќе си имаат своји забелешки на оваа преговарачка рамка. Прва дата кога ние можеме да имаме некаква финална верзија на преговарачката рамка е состанокот на Европскиот совет во октомври месец. Да почекаме, да не биде како што беше во март месец, во 5 до 12 да се менува и да се оспорува македонскиот јазик, можеби во новата преговарачка рамка ќе имаме и како големи забелешки од страна на нашиот источен сосед поврзани со нашиот јазик. Затоа да не носиме заклучоци уште од сега, туку да почекаме до октомври месец. И она што е најважно, конечно македонската јавност можеше да види и да се разјасни една голема лага и невистина која што ја кажа политичкиот конкурент во парламентот, тоа беше во 2019 година, дека ние сме добиле дата јуни 2019 година. Сега истиот тој човек, а позади него седеа луѓето од владата, неговите соработници кои што тврдеа дека ние се уште немаме дата, односно кога ќе се случи таа меѓувладина конференција, очекуваме дека во рамките на председателствувањето со Европската комисија, Европскиот совет од страна на Сојузна република Германија ќе имаме дата кога ќе се случи таа прва меѓувладина конференција. И ќе ве потсетам, ние сме пионери во оној реверзибилен процес. Што значи дека оние два документа, 3, 5, небитно, кои што вие ги споменавме, не се доволни ако ние имаме Луи Витон куферчиња, ако имаме траст судски пресуди, ако фактори во оваа држава ни се луѓе кои што има основано сомневање за сторен криминал, фиксирани процеси и така натаму. А ако имаме некој кој што претендира да биде премиер и го слушаме како вели, јас сум последниот што се бори да падне законот за СЈО, за да падне и предметот империја против Камчев. Не, ве молам да бидете прецизни. Јас сум последниот кој што се бори овој закон за специјалното јавно обвинителство ваков каков што е да не помине. Зошто? Јас тоа јавно сум го кажал и јас го признам тоа, точно. Еве, јас се согласувам со вас, иако вие цитирате нелегално снимен материјал, но еве ќе се согласам со вас, да, и ќе го повторам тоа, и сум го повторувал тоа во минатото. Зошто? А предметот империја во кој контекст го споменувате во тој разговор? Не, тој предмет е во сосема друг контекст. Кога би го слушнале целиот разговор, ќе видите кој е контекст. Суштината моја е во тој разговор дека и она што сум го зборувал јавно, и секаде, и тој став бил принципиелен, имавме аргументи и не променете, дека сите предмети кои што се отпочнати, сите обвиненија до денот, додека постои специјалното јавно обвинителство, додека имаше таму рок, кога требаше да се поднесат обвиненија, да си поминат со законско решение, а не со писмо кое што го потпиша сега веќе осудената Катица Јанева, и таа да даде легитимитет од затвор, кој што никој не го видел тоа писмо, да ги пренесе тие предмети. А останатите предмети, господин Васков, вклучително и предметот империја, бидејќи се отпочнати
после мрокот да стигнат во тоа јавно обвинителство, во делот за организиран криминал или во некој од другите обвинителства, ќе одлучи државниот јавен обвинител каде ќе ги распредели, затоа што таму имаме за долен веш предмети, тие не се организиран криминал. Имаме предмети за тупаници, тие се во насилство, не се организиран криминал. Да ги прераспредели јавниот обвинител како допрени гласови. Доколку, само да го да завршам, ве молам, бидејќи ме прашавте, доколку соодветниот обвинител констатира дека има основано сомневање за сторен криминал, тогаш нека се покрине обвинение, нека има судски процес, тој процес ќе заврши со осудителна или ослободителна пресуда, јас презумцијата на невиност не сакам да ја нарушувам. Тоа е нашиот став тогаш, тоа е мојот став во разговор со господинот Зоран Милевски на тој состанок и тоа е ова што сега денеска ви кажувам и е тоа од првиот момент до денеска не променет. Сега ова траст судство кое што го нарекуваат или Луи Витон судство, да речеме, донесе правосилна пресуда во случајот Рекет, Катица Јанева ја чека правосилната пресуда во домашен притвор, Бојан Јовановски е во затворски притвор, а да речеме Гордана Јанкуловска има правосилна пресуда, не е во затвор. Тоа траст судство, да речеме, дозволи Груевски да избега во Будимпешта. Како ја коментирате таа Не, тука ќе ве коригирам. Јас колку што знам, за Груевски имаше правосилна пресуда и дури имаше упатен акт за ослужување на таа пресуда, така? Да. И тогаш тој И викендот судот не работеше и тој избега. така, ама кој е надлежен, знаете за сето тоа? Министерството за внатрешни работи. Министерството за внатрешни работи, господине Васко, мене ме следи, ги следи другите високи функционери на опозицијата, знае што правиме, дали сме на водно, дали на некоја друга планина, дали на овој митинг, на тој митинг, а не знаеше, замислете, господинот Никола Груевски дента, кога добива упатен акт, каде се наоѓа. Јас ме научил животот, а и во политиката, дека во случајности не верувам. И да е така, еве и да е така, да е ова случајност, зошто никој не понесе одговорност? Зошто министерот за внатрешни работи не понесе одговорност и не беше промената таа функција? Зошто истиот тој денеска е носител на градуван? Ја не велам дека сме ние најдобри и најпаметни, ама ние мора да наметнеме институт на одговорност. Зошто денеска еве министерот за внатрешни работи не излезе и не се извини? Па никој не се извини за таа. Дали ќе лобирате и разговарате утре од позиција на премиер? Ве молам да допрецизираме затоа што ќе останат работи нејасни. Рековте има правосилна пресуда за случајот Рекет. Знаете ли? Не правосилна. Првостепена. Првостепена не е пресуда. правосилна. Се извинувам, првостепена пресуда, се извинувам. Знаете за заканите кои што ги доби еден од осудените во случајот Рекет, така, по живот. Сведочеше неговиот адвокат. Знаете за еден друг случај, каде што со исказ на исто така осудено лице се користеше судството во доказна постапка и осуди едно чудо луѓе во затвор на 13, 15, 17 години. Ист таков случај, во случајот Рекет имаме кога вели дека парите од Рекетот завршиле таму и таму. И замислете, никому ништо. Никој да ги повика тие луѓе. Понатаму, се појави исто така нелегално снимен материјал каде што се слуша гласот на адвокат кој што е, да речеме, брат на судика која што во меѓувреме го блокираше имотот на ВМРО да помене. Исто јас во случајности не верувам, но еве во интерес на емисијата ќе верувам на оваа случајност. Сега, излегува обвинителката Русковска и вели да овој разговор е дел од доказната материја. Замислете, никој не го повикал тој човек да даде исказ. Чекај човече, зашто ти стои 6 милиони евра? Зошто ги бараше? Со кого разговараше? И она што е најинтересно, во разговорот се присутни две лица. Адвокатот и уште едно лице. Кој нелегално го снимал? Кој нелегално? Тоа е кривично дело. Со казна затвор од 1 до 5 години. Денеска станавме трофеи, секој втор не снима, сече лепе вади од контекст. Кој е тој што го направил тоа? Адвокатот или второто лице? Зошто никој не го повикал второто лице и не отворил обвинение за нелегално снимање или адвокатот? Нека покрене обвинение за нелегално снимање. Да ве прашам, господине Мицкоски, ке лобирате ли кај вашиот политички пријател Орбан да го испорача Груевски во Македонија да ја одлежи казната? Секој треба да се соочи со правдата. Нема
дали тоа бил Никола Груевски, Христијан Мицкоски, Зоран Заев или било кој. Сте разговарале некогаш со Орбан, бидејќи често се среќавате на оваа тема? На оваа тема никогаш не сме разговарале со господинот Орбан и сега затоа се замислив, внимавам што ќе дадам одговор на ова ваше прашање, затоа што во минатото секогаш сум се трудел да информирам јавноста за нашите средби и која била темата на тие средби. Од друга страна, ќе подсетам, партијата Фидес, наша сестринска партија, која што е дел од Европската народна партија, го номинира еврокомесарот кој што е голем пријател на Македонија и кој што дава од петни жили се мачи човекот за да ја помогне на Македонија во патот кон приклучување кон Европската унија. И затоа многу внимателно треба да се однесуваме кон нашите стратешки партнери. Затоа што имаше еден политичар кој што ги споменуваше во негативна конотација како негативни примери Словенија, Унгарија, Полска и така натаму, држави кои што денеска имаат најголем економски раст и држави кои што најдобро се справија со пандемијата предизвикана од вирусот COVID-19. За вас е Од тие луѓе, Да, за вас е држава пријател таа која што ќе го засолни поранешниот премиер на држава, осуден за злоупотреба на моќи јавни фондови? за мене држава пријател која што кога ни беше најтешко на прв повик ни помогна, тој Унгарија донесе еден авион кога тука немавме доволно ниту пак антисептични средства, ниту пак ракавици, ниту маски. За мене држава пријател кога исто така на еден повик донесе авион помош овдека за нашите. Знаете дека има држави кои стократно повеќе дадоа, но не правеа таков пиар. И тие се држави пријатели. И за мене и тие се држави пријатели. Сите кои што ни помагаат и сакаат да ни помогнат, се за мене држави пријатели. Мораме да привршуваме. Срамежливо споменувате ветинг во правосудството. Немате посебен наслов или поднаслов за тоа, но во еден од тие параграфи во вашата програма велите треба да се направи се за да се види дали може да се направи ветинг во правосудството. Може да ни објасните како го замислувате тоа? Не, јас кога зборувам за условен ветинг помеѓу политичарите и велам еве почнете од мене. Така наречен процес на прочистување во политиката, ајде да видиме дали нашите семејства, ние лично како политичари, можеме да го докажеме потеклото на нашиот имот и сето она со кое што располагање. Јас на ова мислам, страна 67 ќе се разгледаат сите можности за воведување ветинг во правосудството, при што како основен критериум за утврдување одговорност на судија обвинета во процесот на ветинг ќе биде констатираното неколкогодишно кршење човековите права и слободи на граѓаните во јавно обвинителските и судските постапки. Ќе дојдеме до тоа, ако ми дозволите 2 минути само. Најпрво ни треба политичарите. Зошто? Затоа што треба ние да видиме кој се богател на грбот на народот. Тоа е многу важно. Пред да преминеме ние во судството, во администрацијата, вие имате службеници во администрацијата кои што располагаат со екстремно голем капитал, кој што не соодветствува со нивните примања. Да видиме како го стекнале, на кој начин го наследиле, може да го докажат, може да го оправдаат. Да видиме што ни се случуваше, господине Васко, изминативе 30 години. Тоа е суштината која што ние ја зборуваме. И ќе продолжиме да зборуваме. Зошто постојано на соговорниците со име им се обраќате? Па, мислам, ако ви пречи нема, еве, понатаму ќе се трудам да не ве споменам, јас се трудам да ве персирам, господине да ве наречам, еве, од сега натаму ќе ве велам господине по Петарски. Не за мене, гледам на сите така им се обраќате, со име. Едноставно чувствувам некоја енергија која што сакам да ја направи, ете, понепосредни во овој разговор, доколку вас ви пречи следниот пат, со презиме ќе ви се обраќам. Али мислам дека моето почитување со делот пред вашето име кога велам господине и кога ви персирам, мислам доволно говори за моето почитување кон вас. И само ако можеме околу ова ветингот, за кој што го тоа кажувам, јас тоа го зборувам и на митинзите и на средбите со граѓани, најпрво треба да видиме прочистување во политичарите, да видиме оти ова наше политичко мочуриште акумулира многу нејасни работи, да видиме како тоа политичарите најнаш се обогатуваат, како никнува имот кој што е несразмерен со нивните примања и така натаму, па дури потоа можеме да преидеме, еве како што вие велите, како што е дел од нашата програма ветинг во правосудството, обвинителството, да видиме и во администрацијата. Број 1 вие, број 2 Заев, број 3. Не, јас се од мене ќе почнам, па потоа ќе видиме, ќе се формира едно место институција. број 2 Заев дека треба да биде, број 3. Ги следите моите настапи? Па секако тоа ми е работа. Одлично. Ви благодарам. Тогаш ако ги следите, ќе знаете кој е број 3, кој е број 4 и така натаму. Не сум го слушнал. Сите политичари кои што биле дел од политичкиот живот во нашата држава треба и добре да го поминат тој процес на прочистување, за да знаеме, ете, и за нив е тоа добро, за да докажат пред јавноста, за да не ни се случува сега Христијан да го нарекува
да речеме Зоран Заев вака, Зоран Заев христијан или некој друг политичар. Сите да го поминеме тој процес, да се излеземе со ливче и да се кажеме, еве, мене ме проверија, јас сум чист. Моето семејство е чисто. Од тој момент немате право да ме нарекувате ниту вака, ниту така, ниту онака. Привршуваме. Каква излезност очекувате на 15 јули? Па тоа е предизвикувачки, да. Тоа можеби ќе биде голем проблем, но од она кое што можам да го почувствувам на терен, не очекувам премногу намалена излезеност, но ќе биде намалена излезеност од вообичаено. Мислам дека ќе се движи околу 50%. Ако порано мислев дека околу 45%, од тој ден наваму како што гледам на терен, како што се одвиваат работите, ценам дека ќе биде околу 50%, еве плюс минус некој процент. Добро, благодарам што бевте дел од 360 степени, па да се видиме по 15 јули. И да ги сумираме бројките и да видиме кој погрешил. Така е. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Бидете со нас, по паузата е саботажата. Проблемот со идентитетот и реваншот кон оној што се обидува да го проблематизира не е автохтон само кога е во прашање националниот, туку и личниот, овој пат на Јелена и на Ани. Иако е малку неверојатно кога ниту домакинката, ниту гостинката не се сеќаваат со кого всушност разговараат. Добро те најдов, Јована, Јелена, не сум те видела одавна. Мислам, едно време беше бум. Да. Леле, Вики ме мисли. Вики се ебрава нека се јави. Вики, чао, Вики. Вики, чао, да се јавиш, да одиме Да. на кафе. Кофеинот влијае на будење на телото, но и на умот. Оние што имаат малку поголемо искуство и го изоделе тој трналив пат, се нудат себе си како опција која евентуално би можела да помогне во совладување на постизборниот мамурлук, кој според нив ќе ги стаса сите оние кои нереално се надеваат дека ќе парадираат низ парламентарните коридори. Се обраќав на Илија Димовски, Иле се гледаме во собрание. За наредниот ден да напишам еден твит наместо пратеник, твитерџија станав. Но ми се оствари желбата после неколку месеци еден пратеник од СДСМ ме замоли да отидам во бифето, не смеам, не можам да излезам, гласаме, а требаше да се видиме. Така да и левица во парламент, ако не успеете да влезете како пратеници, ја ќе организирам во бифето, ќе седнеме 5-6 до 10 души, ја частам кафе. Дали предвидувањата ќе се остварат, зависи од волјата на гласачите, но ако нив во бројки ги преточува и ги презентира мастермајндот на политичкиот пиар, тогаш се може да биде ставено под знак прашање. Оти не само што никогаш не успеал да даде точна прогноза, туку тоа се потешко му оди, дури и современската. Се потиме, жештините се големи, денеска се измерени 45, 44 и не знам 47 степени. Овие се степени од духа, мраливи се. 37. 45, бидејќи тоа е многу. Добро, пардон. Да. Кај малите нема пардон, дебатата е пожестока дури од онаа кај големите. Но на моменти станува комична кога по упорното инсистирање да се каже позадината на политичкиот ангажман, кој редовно се поврзува баш со некој од големите. Одговорот содржи јасна порака за тоа од каде доаѓа амбицијата на мажите за влез во политиката. Кој ве праќа, кажете ми? Кој ве праќа? Не кажете ми кој ве праќа. Тоа вие го мислите. Оваа провокација не ви држи. Кој ве праќа, ве прашав, не ми одговоривте. Ме праќа Па ве жена. праќа некој. Но има и такви кои сметат дека се во специјална мисија да ја спасат државата, но и покрај желбата да се представат како кротки и богобојазни, умеат да излезат од шините и да се прикажат во друга светлина. Солза, престанете да се бавите со другите, бавете се со својата беда. Не се замарате со интегри со Љупчо Ристовски. Да, со вашата беда. И на крајот, за политичкиот хомолог на Дуи во македонскиот блок, кој не вика зошто не, туку така треба. Ѓорги Иванов беше председател на државата. Тој не е македонец, ама е православен. Зоран Заев е македонец, како премиер беше, а не е православен. Талат Џафери не е православен и не е македонец. Значи имавме една поразителна ситуација, највисоките државни функции да не ги водат македонци и православни. Од тука сега ние ја промовираме оваа идеја, значи доколку ја добиеме довербата, мора највисоките 3 државни функции во државата да ги водат македонец и православен. Државата не ја водат ниту вери, ниту националности, туку луѓе. Најважно од се е тие да бидат добри. Само тоа ја прави вистинската разлика.
Гледавте 360 степени, толку за вечерва, останете на Алсат, погледнете ги вестите. Ние повторно ќе се видиме в понеделник, некаде околу 21:30, 21:40. Пријатно!